вчера во Валандово, градоначалникот Перо Костадинов заедно со Сафет Ватиќ, представник на фирмата Вато Дое Студеничани, го подпишаа договорот за реконструкција на дел од булеварот Првомајска во Валандово. По претходно објавениот оглас за достава на тендерска документација, која според началата требаше да се отвори избора по електронски пат, општината како најрелевантен ја одобри понудата на оваа охридска компанија. Целта на договорот е поправка на оштетениот дел од булеварот и овозможување по голема безбедност за сообраќајните учесници, напиша на Facebook градоначалникот на општина Валандово. Средствата ги обезбеди Европската унија преку ИПА фондовите, а средствата за реконструкција на булеварот ги обезбеди од Европската унија, а административни се според правилата на Светска банка. За сега нема информации кога ќе се отпочне со реконструкција на оваа улица, која е главна артерија и поврзува магистрален пат. Од општината нема ниту информација, ни кога е крајниот рок за изведба, ни колку пари ќари охридската компанија.